Надеж, Надеж, ке ги прашам. Можете да го, му го подадете микрофонот, да го ставите микрофонот. Тука нас, наши гости се, јас ке ги кажам по име. Билјана, Васе, Маја. Здраво за нив. Здраво. Вие често помагате, односно постојано помагате, но често му помагате на Мати. Што досега е направено за овој случај, јас би рекла? Васе, повели. Значи, од почетоците кога се запознавме, подојава на некои луѓе наши граѓани, сограѓани, сакавме да стапиме во контекст со мајката на Мати. По потрага ја најдовме, исконтактиравме, се сретнавме и ни се кажа нивниот случај. Со наше мини видео, значи со на наша иницијатива направивме мини видео и со тоа видео објавивме по сите портали и по Facebook мрежата и најдовме на доста позитивни одговори, така што за Мате беше донирано 4000 евра за неговата прва операција, за да може барем малку од малку да се подобри неговата состојба на ногата и фала му на Бога, тоа беше успешна операција. Исто така, подоцна малку беше потребно и за негова рехабилитација, која исто поради што се операцијата во не подлежи под фондот, поради што е во Србија, беше потребно за рехабилитација да се соберат некои финансиски средства за да може да се рехабилитира детенцето, исто би е така собрани пари. Сега, наново, значи, потребно му е за втора операција, одредена сума на финансиски средства, меѓутоа со една плата на нивното семејство, без никакви приходи, значи, самостојно како поединци не можат тие пари да ги соберат и затоа ние се приклучивме кон апел и кон нашите сограѓани во нашава земја и исто и странски донатори да ни помогнат за да ова детенце да има нормален живот како и сите дечиња на негова возраст. Вие, Билјана, ова често го правите. Веќе помагате на многу луѓе кога станува збор за собирање на средства за одредени семејства, за деца, но и се занимавате и со собирање на артикли потребни за одредени семејства кои што бараат често од вас помош и во храна, и во материјали, и во мебел. Како се снајдува Надеж? Надеж, бидејќи често кога ќе дојдете во нашето студио, велите дека немате магазински простор, дали веќе конечно се решаваат одредени проблеми, а мене ми е прашањето дали луѓето забележаат дека донациите навистина стасуваат на вистинското место и дека овие млади жени, девојки, дами успеваат навистина да ги дадат тие донации на луѓето кои што за тоа на кои тоа им е нај неопходно. Оваа година беше многу тешка, макотрпна за нас. Сите донаци ги собиравме во нашите домови, но фала на Прилепскиот анонимен донатор, кој што ни излезе во пресред и ни овозможи магазински простор со канцеларија. Ни ги подмирува трошоците донаторов. Киријата, значи киријата. Да, трошоци, сметки, што треба се. Голема благодарност до него. Моментално сега на 21-ви ќе биде роден денот на Сдруженијето и ќе биде официално отворен магазинскиот простор кој што ни беше долго време потребен. Значи добивате канцеларија кај што може лесно луѓето да ве пронајдат, да. Тоа е првата работа и добивате магазински простор каде што може да се сместуваат сите овие донации, да, бидејќи доцелени сместувавте во вашите домови. Да, да. Магазинскиот простор се најдува на улица Будимаш, одма, значи, близко до лабораторијата Албимини. Така да тука може да ве пронајдат, да, за сите контакти, значи, ќе има постојано човек, предпоставувам. Да, да, да. Значи, ќе биде, значи, ќе имаме реклама каде што ќе биде назначено каде е Сдруженијево. Од 22-ри овај месец може слободно кој што има за донирање или кој што му треба помош да се обрати лично во нашите простори. Еднаш зборувавме за бројки, може би бројките вака се најексплицитни, за да може, например, луѓето да долуваат што вие работите. На колку луѓе оваа година му помогнавте, бидејќи водите статистички податоци за сето тоа? Статистички податоци малце ни се измешаја со новогодишниве празници, но па некаде преку 800 до 900 семејства, што моментално ги држиме на цела територија на Република Северна Македонија. Дали луѓето, јас би рекла, се хумани? Односно, дали добиваат, дали она што можат го донираат? Какви се вашите
вашите искуства во сето тоа? Според ситуацијава сега со ковидов, има доста донатори, значи што помагаат, но нас не се потребни пред се и поголеми фирми да не поддржат нас како здружение, затоа што ние не сме финансиски обезбедени преку здружение, во ние не земаме ни плати. Значи, волонтерски сето се делува, делува. Здруженијево има трошоци сепак, патни трошоци, материјални трошоци и се тоа е од донатори. Значи, ние како што помагаме на луѓево, така и нас ни помага, ама тоа е многу мал дел. Кој што и нас ни се потребни финансиски средства за да можеме да помагаме околу храна, околу материјални трошоци, превоз, сето тоа сега за сега е многу мал прилив. Но битно е вас е дека луѓето ве препознаваат. Да, да. Знаат да. За што работи оваа организација и сметам дека многу луѓе, иако бројот на семејства кои што имаат потреба за донирање, и барем јас како што ве следам, од ден на ден се повеќе се зголемува, но важно е што ве препознаваат. Тоа делува позитивно, позитивно за организацијата. Дај Боже да јас велам да немате работа. Да, да не, никогаш да нема потреба од некаква донација, оти таа секогаш е малку за оној кој што ја добива, но има ли можност за комуницирање или контактирање со други хуманитарни организации или со амбасади или на друг начин како да се добијат средства за да може вака да му се помогнат на семејства, на деца и на луѓе кои што имаат потреба од помош? Така, доста сме препознатливи последен, благодарение на вас, на медиумите, што ни помогнавте да не запознаат. Исто и Facebook страниците доста ни помогнаја за да не запознат и да ја видат нашата работа. Има доста хумани луѓе, меѓутоа има и скептици. Значи, ние сме тука за да се докажиме колку на вистина, на вистинско место да тие нивни донации. Претежно, најмногу ние чевкувам помогнем на вакви дечиња, например, како Матеј. Дечиња што на вистина имаат потреба, приоритетни се децата. Исто големо задоволство ни е пред новогодишниве празници ни направија што ни донираа околу 500 новогодишни пакетчиња, ги поделивме низ цела наша држава. Во домот за доенчиња и дечиња во Битола, во деца со целебрална парализа во Битола, во Емануел Плюс, во Прилеп во посебното училиште во за дечиња со хендикеп. Беа посетени ромските семејства во Прилеп, ромските семејства во Битола и на ниво на цела наша држава, значи буквално со 90% од сите здруженија имаме соработка до сега. Јас ке се